Снегот и маглата не беа пречка грчка одваден авион да слета на аеродромот во Скопје и на него првпат да стапне Никос Кодзијас, кој дојде во дводневна официјална посета на Македонија. Уште на пистата го пречекаа представниците од македонското МНР и грчкиот конзулат. Од таму беше пренесен во хотел во центарот на Скопје, каде што го пречекаа неколку десетици демонстранти, но и поголем број припадници на специјалната полиција, која се грижеа за безбедноста на грчкиот министер. Новинарите нема можност да добијат изјава од Кодзијас. Полицијата не дозволуваше никој да се приближи до него. Првиот ден од посетата го заврши со работ на вечера во еден скопски ресторан, а и тука полицијата не дозволуваше пристап. Работ има и за пајак возилото која што ги собираат непрописно паркираните возили во еден поширок периметар околу ресторанот каде што вечера грчкиот министер за надворешни работи. Според се уште непотврдена агенда, посетата на Кодзијас продолжува со средби со неговиот домаќин Никола Димитров, па во владата на средба со премиерот Заев. Веднаш потоа состанок во грчкиот конзулат, а работниот дел на средбата ќе заврши со средба со претседателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски. Умерени се очекувањата од овие состаноци, имајќи во предвид дека според многумина финалето на преговорите ќе почне на 30 март во Виена, каде што Димитров и Кодзијас имаат заеднички одделни средби со медиаторот Нимиц. Но овие средби во Скопје се гледа како на добра можност да се намалат разликите околу најболните точки во преговорите, а тоа се барањето на грчката страна за уставни измени, кое ќе биде решението за името и како ќе биде тоа напишано, но и обсегот на неговата употреба.